Одговорност за рушењето на фасадата на јавната установа Ученички дом Професор Мијалковиќ во Куманово денеска побараа од Општинската организација на СДСМ. Од партијата укажаа дека оваа установа беше реконструирана само пред година и пол. Прашаа дали е направен увид од стручните служби, дали изведувачот има одговорност, кој го извршил стручниот надзор и дали ќе има одговорност. Пред една недела, на ова место, при малку посилен, но не толку разорен ветер, фасадата на ученичкиот дом и самата отиде во ветар. Како што самите може да видите, дека се работи за не така мал дел и дека е направена голема штета. Единствена среќа е што нема повредени. Се знае кој треба да се грижи за одржување на јавната установа, меѓутоа зборот одговорност не постои кај кадрите на Димитриевски. Затоа ги повикуваме стручните служби на Министерството за внатрешни работи и Јавното обвинителство да покренат постапки за одговорност за рушењето на фасадата. Да се провери договорот, понудата на изведувачот, адаптацијата, проектната документација, дали постоел надзор на работите и што бил предмет на договорот и слично. Дали беа поважни провизиите за изградба, отколку самата изградба. Објектот на Ученичкиот дом е изграден во 1962 година во рамки на проектот Социјална инклузија на деца од рурални средини, жртви на семејно насилство и жртви на поплави и пожари. Пред година и пол се спроведе целосна реконструкција на внатрешниот и надворешниот дел, а се изгради и пристапна рампа за лица со попреченост. Исто така беа поставени нови седумкоморни ПВЦ прозори во целиот објект. Репариран е паркетот и поставен ламинат. Целосно е реконструирани тоалетите и бањите во домот. Сменети се сите врати, обновен е интериерот, домот е адаптиран за лица со посебни потреби и набавен е лифткар гасеничар. Проектот е финансиран од Агенцијата за развој на Швајцарија, застапувана преку Амбасадата на Швајцарија и Министерството за локална самоуправа.